функционери на дуј укажа на низа нерегуларности во изборниот процес оваа година, како што беше гласањето во диаспората и гласањето на граѓани од Пустац. Како вие ќе го оцените изборниот процес во Македонија? Во цело, значи, во однос на гласањето во државата, дефинитивно ние сметаме дека процесот беше коректен, значи секој граѓанин си го искористи правото за да гласа без, например, поголеми нерегуларности или проблеми. Такви се и овие генералните оценки и меѓународните оцени. Но дека нека секако дека ние како политичка партија имавме повеќе забелешки во однос на гласањето во диаспората, во однос на фактот, значи на според наши информации на дупло гласање на граѓани и во Албанија и во земјата. И меѓу другото исто така сметаме дека треба да се преоцени гласањето во диаспората, имајќи го предвид фактот дека тежината на пратеникот избран во диаспората во однос на број на гласови е во реалност многу помала од бројот на гласови што еден пратеник треба да ги добие во гласањето дома. И затоа сметаме дека секако дека тој процес на гласање во диаспората ќе треба да се преоцени за да стане покоректен и пофер. Мирање на владата, се откажавте од Министерството за одбрана за сметка на Министерството за образование и наука. Во што е разликата? Дали може би ДУИ сега ќе се обиде да изврши притисок за имплементација на стратегијата за интегрирано образование или некој друг проект кој ќе го подобри квалитетот на образованието во Македонија? Значи, во целина, нормално, дека Министерството за образование било и останува едно стратешко министерство. За ДУИ не е прв пат, значи, да го води Министерството за образование. Ние во периодот од 2002 до 2006 година исто така го водевме процесот и Министерството за образование. Сметаме дека е многу значајно. Апсолутно сме заинтересирани за зголемување на квалитетот на образовните процеси. Сме заинтересирани за балансирани инвестиции во инфраструктурата на образованието и секако дека во однос на квалитетот на учењето и целиот тој процес на одржување на настава, нашиот интерес е голем во однос на зголемување, значи на тој квалитет. Остануваме отворени за можноста што повеќе меѓународни проекти да се инволвираат во рамките на нашето образование, затоа што сметаме дека на тој начин се зголемува квалитетот. Вие бевте премиерка за евроинтеграција, имате искуство во сферата на евроинтеграцијата. Имајќи во предвид вашето досегашно искуство, дали оваа влада е подготвена да продолжи, значи, со овој процес и колку ДУИ може да влијае на ВМРО во оваа сфера? Секоја влада е подготвена да продолжи на процес, доколку постои спремност и волја, на вистина да се истрае во процесот. Јас сметам дека процесот наш со Европска Унија е еден процес кој и кога ќе отвориме преговори ќе биде долг и нема да биде лесен. И освен што ќе биде долг и нема да биде лесен процес, апсолутно, значи, дефинитивно тој процес на преговори треба, на тој процес на преговори треба да пристапиме сериозно. Ние како Демократска Унија за интеграција секако остануваме со висок приоритет во прашањата на евроатлантските интеграции во целина и нормално ќе го користиме сите наши капацитети и влијание во однос на овие процеси да имаат динамика и да се забрзаат по можност. А дали мислите дека ВМРО ќе соработува со вашата партија? Колку, бидејќи од 2005 година, гледаме дека постојано проблемот не се решава всушност. Во рамките на договорите, значи, за формирање на заедничка влада, секако дека и интеграционните процеси стојат во приоритетите, имајќи го предвид фактот дека секоја влада е договорна работа, се надевам дека секоја влада ќе ги испочитува политичките договори кои ги постигнува пред своето формирање.
Дали како градоначалничка на Тетово можете да кажете дека имате доволно можности да спроведете локални политики и практики и колку локалната самоуправа е навистина самостојна? Ја мислам дека како градоначалник имате можност многу да спроведувате локални политики, многу повеќе од колку што може да замислувате. Зависи од тоа како вие ја разбирате вашата позиција и дали ја разбирате како позиција на која вие сакате да стварате или да реализирате локални политики. Значи, јас сум ги појаснила моите концепти во однос на политиките за Тетово и токму поради тоа сметам дека можностите се многу широки и големи. Локалната власт има своја релативно добра, солидна финансиска самостојност, релативно добри можности за реализирање на политики на многу полиња, значи од животот, но зависи значи од вас како тоа го реализирате и го сфаќате. Јас мора да кажам дека сите можности кои сме ги имале и ги имаме, ги користиме во однос на покажување дека имаме локални политики и имаме општински политики кон различните прашања. Како ќе ги оцените меѓуетничките односи во Тетово и во Македонија воопшто? Па, во однос на креирање политики, нормално дека за нас, например, приоритет се и политиките во однос на градење на добри меѓусебни етнички и конфесионални односи. Нормално дека во рамки на општинските културни политики ние максимално пазиме да имаме активности, секоја активност на општината да го одразува мултикултурниот карактер на градот и по тоа сме, мислам, дефинитивно познати, а веќе и признати. Мислам дека во целина во државата би било добро да се следи примерот на Тетово во однос на инвестирање во културата и инвестирањето во политиките на разбирањето. Затоа што на крајот на крајностите, ако генералните политики се позитивни, тогаш можете да очекувате добри односи. Како и да е, мислам дека Македонија е земја со фрагилни меѓуетнички односи. Сите настани покажуваат колку тие односи се фрагилни. Треба малку за да испадне голем проблем. И многу е битно како државата реагира во сето тоа. Ако реакцијата е селективна, тогаш односот на луѓето кон власта би бил селективен, што е лошо. И вториот момент е доцнењето, да кажеме, случајно во овие евроатлантски процеси, апсолутно лошо влијае во меѓуетничките односи, затоа што на македонците и на албанците во оваа држава им треба заедничка приказна. И таа заедничка приказна не сме самите ние, туку би требало да биде еден концепт кој не спојува, а за мене подобар концепт од тој на Европска Унија и на НАТО нема. Токму поради тоа сметам дека односите како такви се фрагилни и бараат сериозен однос и одговор на државата и на државните политики. Следните случувања покажаа дека институциите се всушност селективни. Што мислите во врска со ова? Во принцип, значи може да има грешки какви да се тие, но не е добро да се има евентуална намерна селективност, затоа што тоа продуцира после тоа исто така поголеми проблеми во живеењето и во процесот на градење на односи. Значи, многу е битно да државата се однесува како држава и да биде иста кон сите. Без разлика, значи, на етничката припадност и тие што прават, например, злодела, тие не се етнос. Фактички, тие се луѓе со име и презиме, без разлика на каде припаѓаат случајно со етнос или со вера. И доколку овој принцип на државност би бил посилен, тогаш мислам дека тоа би било од полза на градење на поздрави меѓуетнички односи.